Програмите за студирање во прв, втори, трет циклус што ги нуди Технолошко-техничкиот факултет Велес предизвикуваат интерес кај младите. Деновиве за неколкумина студенти започнаа ставате и на докторски студии, а првиот студент во овој трет циклус е запишан лани. Од институцијата велат дека во изминатите години на факултетот во Велес и на дисперзираните студии се запишени и неколкумина студенти од странство кои добиваат посебен вид на стипендии. Имаме студенти од странство, имаме од Албанија и имаме од Србија. Тие се стипендирани со посебни стипендии од Министерство за образование на Република Македонија. Технолошко-техничкиот факултет Велес е дел од Erasmus Plus и CEPUS програмата за размена на студенти. Според Павлова, во изминатите години истата се реализирала доста успешно. Покрај размена на студенти, истата опфаѓа и размена на академски кадар. И те како се важни размените? Не само размена на искуства, размена нели на знаење, туку и заеднички проекти во кои што се учествува. Да напоменам дека се вкупноста на ангажирање на професорите вроди со плод, при што Технолошко-технички факултет Велес доби проект во склоп на програмата Балкан Мед, во кој што ќе учествуваат 5 држави: Македонија, Албанија, Грција, Кипар и Бугарија, и тоа е програма која што за прв пат се воведува во склоп на европските програми во Република Македонија и ќе бидеме пионери во ова, значи, водичка нишка, ќе биде Технолошко-техничка факултет Велес во Република Македонија. Технолошко-техничкиот факултет Велес започна со настава во академската 2008-2009 година.